Со Работнички имав таков договор, се договоривме, значи, еден џентлменски договор, да кажам, со претседателот Поповски и со директорот Ангеловски, да ако имам некоја понуда што јас ќе бидам задоволен, да можам во било кое време да го напуштам клубот. Испадна тоа што испадна, нели, со Вардар. Моја желба беше да преминам во Вардар, затоа што Вардар е моја слабост и клуб каде што се афирмирав и сигурно дека сакав, и додека бев во странство 7 години, сакав еден ден повторно да се вратам во Вардар, а тоа се случи сега. Дали можеби Влатко Гроздановски сега жали што го напушти Работнички, во момент кога Работнички треба да игра против Лацио на Олимпико, на омилениот стадион на Влатко Гроздановски, со оглед на тоа дека Влатко е најавач на екипата на Рома? Па добро, но А треба Работнички да игра против најголемиот ривал на Рома. Јас на Работнички му посакувам сѐ најдобро и како и секој Македонец, така и на мене ми е мило што Работнички постигнува резултати, одлични резултати последниве неколку години во Европа. Дали ми е криво, не можам да кажам дека ми е криво, сепак јас сум моментално играч на Вардар и мислите ми се свртени само во Вардар. Тоа што било претходно и што ќе биде понатаму во Работнички, реков, значи, им посакувам сѐ најдобро. Добро, можеби дури и да победат. Можеби наредната година па Вардар ќе игра со Лацио или со Рома. Па тоа ни е желбата на сите, затоа и се вратив во Вардар, за да помогнам Вардар да се врати таму каде што треба, значи на старите патеки, следната година да го гледаме Вардар во Европа.